Подготвувајќи се за својата електрична иднина, Јагуар неодамна запре со производството на сите свои модели. Но првиот автомобил од новата ера доцни, а и кога ќе стигне, ќе има шесцифрена цена, што значи дека компанијата ќе остане со огромен вишок производствени капацитети. Токму тие можеби ќе ја подигнат на ново, поинакво ниво децениската соработка што Jaguar Land Rover ја има со Chery. Се разгледуваат можностите возилата на кинеската марка да се произведуваат во Велика Британија. Според аналитичарите кои тврдат дека ваквата идеја има поддршка од владата, ова би можело да биде сценарио во кое сите добиваат, најмногу работниците кои ќе ги зачуваат своите плати. Колку за споредба, лани во Обединетото кралство од трите марки на Chery се продадени вкупно 76.000 возила, додека Jaguar Land Rover стигна само до 62.000 регистрации.